средба во премиерската палата во Атина, сложено име за севкупна употреба, останува ставот на Грција. Буџетот на гостивар ќе биде донесен по празниците. Условот на Дује е Таравари да не вработува партиски војници. Дрисла заработи казна, ќе треба да плати 8500 евра за палење на медицински отпад. Иселувањето од Македонија продолжува. За 4 години над 4000 лица ја напуштиле државата. Централно издание на информативниот магазин на ТВ21. Добро вечер. Грчкиот државен врв во Атина седна на заедничка маса пред пладнево да одлучува какви ќе бидат следните чекори на грчката влада во спорот за името. Шефот на грчката дипломатија по средбата со премиерот Ципрас изјави дека остануваат на позициите сложено име за Ерга Омнес, односно за внатрешна и надворешна употреба. Панос Каменос, партнер на Ципрас во владата, останува на ставот дека во формулата воопшто не треба да влезе зборот Македонија. Вице-премиерот Бујар Османи вели дека периодов ќе се интензивираат контактите со грчката страна. Сложено име за севкупна употреба останува позицијата на грчката влада. По средбата со премиерот Алексис Ципрас, министерот за надворешни работи на Грција Никос Кодзијас изјави дека оваа година ќе се решат прашањата во грчката надворешна политика. Кодзијас по состанокот во премиерската палата во Атина побара од сите партии во земјата да има согласност за решението до кое ќе се дојде. За прашањето за името, владата како што континуирано истакнува, поддржува и преговара за едно сложено име. Едно име за сите употреби, она што Грција го презентираше како позиција и во Букурешт. Ние сме за тоа да има согласност од сите партии и политички сили на земјата. На средбата со грчкиот премиер, освен Кодзијас, присуствуваше и министерот за одбрана Панос Каменос, но и неколку други министри. Каменос, кој е познат по тврдите ставови и по состанокот, изјави дека останува на позициите, зборот Македонија воопшто да не биде вклучен во името. Мислам дека преговорите треба да продолжат. Имам доверба во министерот за надворешни работи. Преговорите ќе бидат тешки и кога ќе дојде време, политичките сили треба да донесат конечно национално решение. Дека периодов значително ќе се интензивираат состаноците, средбите и контактите меѓу главните актери на двете страни, потврди вице-премиерот за евроинтеграции Бујар Османи. Меѓутоа, шефот на секретаријатот за европски прашања не сакаше конкретно да одговори дали во понеделник или вторник ќе се сретне со Кодзијас во Атина, како што најавуваат грчките медиуми. Во услови на анимозитет, во услови на меѓусебни провокации, не може да очекуваме решавање на проблем. Така да тоа што правиме е создаваме мостови. Секоја посета во Атина или пак во Скопје, значи еден мост повеќе за да можеме полесно да го решиме тоа прашање. Ај прво, дали сте за референдум за името, решавање не стојте на линија како ваше партнери? Вака, ова прашање има неколку чекори. Мислам дека не треба да зборуваме за чекорот 2, 3, 4 пред да го решиме чекорот 1. Мислам дека само ја оптоваруваме темата со и така е комплицирана тема. И така е емоционална тема која што ги оптоварува граѓаните. Дајте прво да седнеме, да најдеме решение. Но она на што двете влади работат и повикуваат во овој момент е постигнување партијски национален консензус во земите. Османи, како и шефот на грчката дипломатија, повикува сите политички фактори во Македонија да работат на постигнување консензус за решавање на прашањето од највисок државен интерес. Грчките медиуми објавија дека за две седмици медиаторот Нимиц ќе одржи нова рунда разговори со представниците на двете земји, а не 17 и 18 јануари во Скопје, по три години ќе дојде генералниот секретар на НАТО Јенс Столтенберг. Според непотврдени информации, доколку има напредок во разговорите, можна е средба меѓу Заев и Ципрас на предстојниот економски форум кој ќе се одржи во Швајцарија. Вице-премиерот задолжен за европски прашања Бујар Османи по повод преземањето на председателството со Европската Унија од страна на Република Бугарија, во Скопје оствари неформална средба со бугарскиот амбасадор Иван Великов Петков. Председавањето со Европската Унија од страна на Република Бугарија представува голема чест за Република Бугарија, но и голема шанса за Република Македонија за остварување напредок за нашите европски интеграции, вели Османи. Тој додава дека тоа го потврдува и мотото под кое Република Бугарија ќе преседава со Европската Унија. Обединети сме посебни, со што, како што рече, на симболичен начин се потврдува еден од клучните приоритети на бугарското председателство, а тоа е поддршка на процесот за проширување на Европската Унија со земјите од Западен Балкан.
Буџетот на Обштина Гостивар ќе биде донесен по завршувањето на празниците и покрај недоразбирањата на партиите кои го сочинуваат Советот. Огранокот на ДУИ во Гостивар вели дека ќе гласаат за буџетот под услов градоначалникот Арбен Таравари, како што велат да не вработува партиски кадри. Буџетот на Гостивар ќе биде донесен по празниците, велат од Советот на Обштината. Врз основа на Законот за локална самоуправа, седницата не може да биде свикана од председателот на Советот, се додека тој не е легитимиран од страна на градоначалникот. Насир Мусли од партискиот огранок на ДУИ во Гостивар вели дека овој јазол го предизвика самиот Таравари, кој веќе два месеци го одложува објавувањето на конкурсот за председател на Обштинскиот Совет во Службен Весник, формалност која беше завршена на 25. декември. Мусли вели дека отворен е патот за закажување на седницата за буџетот, но за таа цел тие упатија уште неколку други барања до градоначалникот на Гостивар. Целта според него е да не се создадат нови пречки во текот на 4-годишниот мандат. Имаме вработени во образовните институции кои што ги исполнуваат условите за продолжување на работниот однос според државниот испит и тие на конкурсот кои ќе бидат објавени од председателот на општината треба да бидат земени предвид, односно вработувањата да не бидат на партиска основа туку според заслуга на тие кои што ги исполнуваат условите за работа. Градоначалникот на Гостивар Арбен Таравари вели дека општинските советници од Алијанса за албанците безусловно гласале за буџетот на општина Тетово. Така би требало да постапат и советниците на ДУИ во општина Гостивар, вели Таравари, а не да поставуваат услови. Аз ни пунтор е тем што ме... Ниту еден вработен го изјавувам ова со целосна одговорност, ниту еден вработен не е избркан од работа, освен тие на кои што ми истечат договорот на крајот од годината. Нормално, договорот им истекол и ќе отвориме нови огласи, што ќе бидат транспарентни и ќе може да конкурираат различни луѓе и да видиме кој ќе биде избран. Координаторот на советничката група на СДСМ во Советот на Гостивар Зоран Ангелов вели дека немаат цел блокада на донесување на буџетот, туку детално разгледување на проектите за подоцна да нема потреба од ребаланс. Истовремено ние имавме и средба со градоначалникот. Ние како од СДСМ беа и представници од ДУИ и од другите партии на мнозинството во Советот на Општина Гостивар. Нас предходно ни го даде буџетот градоначалникот и на таа средба и самиот кажа тој дека буџетот не е добар и дека ќе треба после донесувањето повторно да правиме ребаланс. Предложив јас лично, дајте да седнеме, имаме временски рок, сите заедно да предложиме проекти, проекции за општинава. Советот на Обштина Гостивар се состои од 31 член, од кои 9 се од редовите на ДУИ, 7 од Алијансата за албанците, 4 од СДСМ и ВМРО-ДПМН, а останатите се од помалите партии. Буџетот на Обштината за 2018 година, кој треба да биде изгласан, изнесува 16,8 милиони евра. Иако уште пред да ја објавиме сторијата за сервисирањето на службените автомобили, го контактиравме кабинетот на председателот Иванов, сепак оттаму одлучија да се огласат откако беше објавен прилогот. Согласно тоа, ТВ-21 ја објавува во целост реакцијата добиена од Пран Вера и Мери во името на кабинетот на председателот. Кабинетот на председателот на Република Македонија во целост ги демантира изнесените наводи во прилогот емитуван на ТВ-21 на 3 јануари 2018 година под наслов «Кралски третман за автомобилите на председателот над 80 000 евра за 3 години за сервисирање». Ве информираме дека наведените износи од договорите за јавна набавка, што се предмет на ваш интерес и суми кои што ги објавувате во прилогот, представуваат планирана вредност на јавната набавка, односно не се исплаќа целиот износ наведен во договорот, туку плаќањето се извршува по фактура за извршената услуга. Ве информираме дека за годините кои се наведени во вашиот прилог, кабинетот на председателот на Република Македонија не ја реализирал планираната вредност на оваа јавна набавка. Напротив, сумата потрошена за поправки и сервисирање на возилата за трите наведени години е речиси тројно помала од планираната, односно од сумата која вие ја објавувате како реализирана. Бараме од ТВ-21 да го објави овој демант во целост на начин соодветен како што се објави неточната информација. Со почит, кабинет на председателот на Република Македонија. Редакцискиот став на ТВ-21 е следниот. На кабинетот на председателот на Република Македонија веројатно не им се допаѓаат медиумите кои зборуваат или пишуваат за оваа институција.
Барем така може да се свати реакцијата испратена од кабинетот на председателот на адресата на ТВ21 за веста дека автомобилите на оваа институција добиле кралски третман за сервисирање. Прилогот на ТВ21 се повикува на официјални документи од отворениот тендер потпишан од кабинетот на председателот и се преземени од официјалната страница за јавни набавки. Од кабинетот велат дека станува збор за погрешни информации, иако станува збор за официјални документи. Од реакцијата на кабинетот на председателот не може да се разбере точно што се демантира, иако станува збор за официјални документи. Оттаму на својот демант немаат приложено ниту еден документ за да ги покажат на јавноста направените трошоци за сервисирање на нивните автомобили. Во однос на ова прашање, се уште чекаме одговор. Согласно Законот за квалитет на амбиенталниот воздух поведена е прекршочна постапка и ограничување на работата на правниот субјект Депонијата Дрисла поради регистрирано пречекорување на дозволените граници за испуштање на инцесалаторот, односно печка за горење на медицински отпад, информираше на денешната пресконференција директорот на Државниот инспекторат за животна средина Мирослав Богдановски. Прашан дали во период од 90 дена ќе се гори медицински отпад во Дрисла, Богдановски рече дека депонијата смее да гори само 8 часа во денот, не во 3 смени како што било предходно, кога тоа го дозволуваат временските прилики. Значи казната е до 25.000 евра. Спогодвено е договорено да платат они 8.500 евра, меѓутоа да спроведат, да монтираат филтри, затоа е намалена казната. Затоа се вика спогодбено. Они се задолжени тоа да го направат. Они подпишале дека тоа ќе го направат и очекуваме тоа да го реализираат. Толку не го реализираат, согласно законот, инспекторатот ќе постапи. 30 или 90? 90 дена, се извинувам. Преку социјалните мрежи беше најавен протест за денес за почист воздух во Скопје. Сепак, поради малата заинтересираност на граѓаните, истиот беше одложен. Во изминатите 2-3 дена во главниот град полесно се диша, а тоа е благодарејќи пред се на временските промени. Дождот и ветерот го расчистија смогот во Скопската котлина. Сепак, ова е само привремено. Градоначалникот на град Скопје вели дека е подготвен да седне на иста маса со граѓаните и да разговара на оваа тема. Со тајри на кој чутете шмо и пастор, фаљ ерос да решевете шиот. Гедашту соту палемруане де протеста пр бал година се чутетите шкупит пр АРМТ пастор. Пор си пас организаторве, кото протеста уштим пр ндонја дит тјетер, пр шкак те интересими то улет те чутетарве пр то протестуар. Од друга страна, градоначалникот на Скопје изрази подготвеност да им се придружи на демонстрантите на нивниот марш против загадувањето. Ке излезам бидејќи јас ја делам истата загриженост како и секој жител на Скопје. Јас го дишам истиот воздух како што го дишат и тие луѓе. Ќе бидам со нив, ќе ги повикам кај мене во канцеларија да ги разговараме проблемите, да ги разговараме солуциите, секогаш може да се дојде до добра идеја од било кој наш сограѓанин. Главниот град на Македонија има сериозен проблем со загадувањето, а актуелниот градоначалник во текот на изборната кампања даде сериозни ветувања за решавање на овој проблем. Но колку се реални очекувањата кога граѓаните не излегуваат ниту на протест, а Скопјани со поделени мислења? Не протестират, може да не е загаден, сигурно. Зашто им е страф од власта? Затоа и сите имат фластер на уста. Зашто треба почнат сами од себе, не со протестирање. Мој заклучок е дека сите треба да искочат, затоа што тоа не е само за нас, повозрастните, него после нас има и други генерации, да речеме помалите деца и... Мерките што ги спроведе град Скопје досега за намалување на загаденоста се забрана за движење на автомобили до средно водно и забрана за дотур на роба од 7:30 до 18 часот. Втората мерка според градоначалникот влијае индиректно бидејќи се однесува на околу 4000 возила за дистрибуција на стока и со тоа се намалува и хаосот во сообраќајот. Постојат и други мерки кои се времени, односно зависат од загаденоста на воздухот. Тие ќе бидат активирани само доколку нивото на загаденост го надмине дозволениот прак. Градските власти со години не можат целосно да го решат проблемот со кучињата скитници. Во буџетот за 2018 година на град Скопје предвидени се 10 милиони денари за справување со овој проблем. Случајот кој ги подели Скопјани е се уште свеж. На почетокот на декември месец минатата година 10 лица во аеродром беа искасани од куче. Веднаш потоа голем број на граѓани се одлучија да поставуваат храна со отров. Денеска градоначалникот на град Скопје
Петре Шилегов, вети дека почнале проблемот системски да го решават. Учиња скитници го пречекаа градоначалникот Петре Шилегов на кејот Димитар Влахов, поточно пред реновираниот меморијален музеј на илегалните работници за изработка на оружје во Скопје за време на градот вели дека иако во Скопје има кучиња скитници, сепак тие не напаѓаат никого, дотолку не ги задеваш. Започнуваме системски да го решаваме проблемот со цел да во еден средноручен рок градот Скопје повеќе нема проблем со кучињата скитници. Проблемот со кучињата скитници неколку години е актуелен, но градските власти никако да се справат со него. На почетокот на месец декември минатата година десетина лица беа искасани од куче во аеродром, кое потоа беше заловено од град Скопје, но во тој период ова не беше единствен инцидент. Имаше неколку слични случаи, пошто граѓаните ни Скопје, но и во другите градови во државата почнаа да поставуваат храна со отров низ улици. Организациите за заштита на животните пронајдеа неколку отруени кучиња, пошто реагираа граѓаните да престанат да поставуваат отров. Во апелите им се приклучија и челните луѓе од неколку општини, порачувајќи дека отровот е опасен и за луѓето. Последниот регистриран инцидент се случи пред нова година, кога во МВР 71 годишен дедо пријавил дека бил каснат од куче скитник на улица Македонија. 71 годишниот БД пријавил дека на плоштад Македонија, поточно кај Ристичева палата, бил нападнат од кучиња скитници. Едно од нив го каснало пошто се упатил во болница, каде што му била укажана лекарска помош. Во буџетот за 2018 година град Скопје предвидува 10 милиони денари кои ќе бидат наменети за справување со долгогодишниот проблем со кучињата скитници. Што се однесува до стационарот Вардариште, градските власти велат дека објектот е стар, неоддржуван и речиси руиниран. Животните кои се заловуваат и носат во стационарот се сместени во мизерни услови, запоставени, изнамоштени, травмирани, валкани и невдомливи. Андреј Жерновски 4 години ја извршуваше функцијата градоначалник на Општина Центар. Иако најавуваше дека ќе се кандидира за втор мандат, но и за градоначалник на град Скопје, сепак во последен момент се откажа од таа идеја. Во новогодишното интервју за ТВ21, Жерновски отворено зборуваше за нарачаните шамари од Никола Груевски, за тоа дали се кае што повторно не се кандидираше за градоначалник, но и за причините поради кои не успеал да ја сруши терасата од седиштето на најбогатата партија во Европа, ВМРО ДПМНЕ. Андреј Жерновски се откаже од трката за градоначалник на Општина Центар и местото му го препушти на младиот Саша Богданович. Иако во моментов нема политичка функција, тој вели дека со неговото искуство може да помогне во локалната самоуправа, но не ја исклучува можноста во иднина повторно да се кандидира за градоначалник на оваа општина. За судскиот процес насилство во Општина Центар, Жерновски вели дека поранешниот премиер ќе биде казнат по низа основи. Јас сум убеден дека поранешниот премиер Никола Груевски ќе биде казнет по низа основи на разни предмети. Ова е доста чист од аспект на тоа знаеме кој е организатор кој го нарача насилството. Очекувам бргу да заврши брзота односно на другите. Значи не е тајна дека ова беше прв предмет каде што така наречените бомби беа прифатени како законски или легален документ во целата постапка. Така што мислам дека ќе биде една од првите каде што ќе има пресуда за него и за екипата која што го организираше ова. За обидите да ја сруши терасата на најбогатата партија во Европа, ВМРО ДПМНЕ, поранешниот градоначалник вели дека не било возможно бидејќи наидувале на проблеми од страна на институциите кои биле под контрола на тогашната власт, но додава дека сега нема правна пречка тоа да не се случи. Терасата зависеше од град Скопје, токму оваа тема што ја споменавме, бидејќи град Скопје донесе одлука да тој дел си го прогласи како плоштад кој што е под ингеренција на град Скопје. Ја обжаливме таа одлука, таа одлука оди во второстепената комисија која што при матичното министерство и ја одби таа наша жалба, меѓутоа сега бидејќи и министерството и град Скопје и општината се на иста страна, не гледам никаква пречка тоа се случи. И за дислоцирањето на спомениците, Жерновски вели дека не случајно се поставени во делови кои се под ингеренција на град Скопје, а не на општината и поради тоа не можел да действува,
но додава дека сега на иста страна се и централната власт, Министерството, град Скопје и Обштината. Единствено што треба да се направи е стратегија, но не од политички причини, туку од естетски, бидејќи според него изгледот на централното градско подрачје е доста грдо. Петмина државјани на Македонија се бараат со меѓународна потерница на Интерпол во врска со настаните на 27 април минатата година во собранието на Република Македонија. Како што е објавено на веб страницата на МВР, од денеска со меѓународна потерница се бараат Никола Митревски Кољо, Александар Василевски Нинџа, Младен Додески, Дејан Давидовски и Митре Петроповски. Ним им се припишува делото терористичко загрозување на уставниот поредок и безбедноста во врска со настаните од 27 април во собранието. Досега се бараа само со домашни потерници. Судот во нивно отсуство им определи мерка притвор, а штом ќе бидат пронајдени, веднаш ќе бидат спроведени во истражниот затвор во Шутор Изари. По четири рочишта, од кои две одложени, а во кои беа сослушани двајца сведоци, Горан Грујовски и Никола Бошковски, утре ќе ја слушнат одлуката на Советот на судиите во Солун во однос на македонското барање за нивна екстрадиција. Одлуката е веќе донесена и откако сега конечно ќе се најде преведувач од грчки на македонски јазик, таа треба да им се соопшти на поранешните началници во Управата за безбедност и контраразузнавање. Грчкиот суд најверојатно донел одлука двајцата да бидат екстрадирани во Македонија со оглед на тоа дека на 20 декември по сослушувањето на сите сведоци ваков предлог произлегол од обвинителот до поротата. Последното рожиште се одржа на 22 декември и беше закажано за да се соопшти одлуката на Советот на судии. Со мали прекини судењето траеше повеќе од 2 часа бидејќи се правеа обиди да се најде преведувач. Превод од грчки на бугарски не беше прифатен од одбраната, па поради неможноста да се најде преведувач на македонски, рочиштето беше закажано за 2 седмици подоцна. Иселувањето од Македонија продолжува. Иако бројките се високи, сепак според статистичките податоци во последните 4 години тие не се алармантни, барем споредбено со предходните години. Според Државниот завод за статистика од 2012 до 2016 година Македонија ја напуштиле над 4000 лица. Причината е едноставна, заминуваат во потрага по подобар живот. Врз основа на податоците за периодот од 2012 до 2016 година, Државниот завод за статистика објави дека од Македонија заминале 4222 лица. Бројките се високи, но според статистиките не се алармантни. Мунгеса е мундосиве për të rinjt në vendin ton. Pagët e ulta janë një nga arsyet që thonë sipas qytetarët që i shtyn ata të leshojnë vendin për një jetë më të mirë. Qysh janë momentalisht situata në Maqedoni këto, për e lishe venin për më shku dikon dhe jashtë, ku është jeta ma mirë. Problemi është këtu se për mu, që jam të esos elektrofakultetin FEIT, Kirill i Metodi, edhe për mu roga këtu edhe jeta këtu nuk është si duhet më konë, qysh ma ofrojnë jashtë. Ama bje na pustile. Zashtë? Za po dobro zivot. Ama teško nekako za rabota, pojke za natvr. Искрено да. Паш нема ни работа, ни ништо нема. Па не, али планирам сега да се вработам надвор од државата. Социологот Илија Ацевски вели дека државата треба да создаде поволни услови за враќање на младите, затоа потребно е да се изградат стандарди како во западноевропските земји. Прво едно можеби треба се донесат некои би рекол прописи, правила, како да ги наречам, не, некои законски или некои улеснителни околности во смисла на оние институции кои што ќе вработуваат дел од овие кадри или оние кои што веќе се образовале на Запад или имаат намера или некој начин сака да се вратат во Македонија, да им даде некои улеснителни околности. А треба се создава амбиент во Македонија во смисла на овој да речеме да се јакне тоа чувство на безбедност, на сигурност, на како би рекол, не велам дека тоа е врзано многу со патриотизам или некои други чувства, но на некој начин да човекот ја почувствува сигурност, сигурноста на живење во Македонија. Од Македонија само во 2016 година заминале 440 граѓани, покажуваат статистичките податоци, меѓутоа ова покажува намалување на трендот на иселување,
Од 2015 година од Македонија заминале 767 граѓани, во 2014 740, во 2013 се иселили 945 лица, а во 2012 земјата напуштиле 1330 граѓани. Самостојниот синдикат за образование, наука и култура денес обвини дека навработените во детските градинки, основните и средните училишта, не им се продолжуваат договорите за работа. Од синдикатот посочуваат дека ваквата состојба за нив е неприфатлива и апелира до надлежните институции да се занимаваат со конечно решавање на статусот на овие работници, односно да им се трансформира работниот однос од определено на неопределено работно време согласно Законот за работни односи и спогодбата подпишана меѓу социјалните партнери од 2008 година. СОНК ги повикува вработените во одејностите детска заштита, основно и средно образование, на кој не им е продолжен договорот за работа, да се обратат до правната служба на синдикатот и да ги остварат своите права на бесплатна правна помош. Гледавте информативен магазин. Ви благодарам што бевте со нас и ви посакувам пријатна вечер со нашата програма.